Почитувани гости, добре дојдовте. Голема благодарност за вашето присуство што дојдовте да помогнете. Поздрав и до гледачите кои моментално го следат настанот во живо на веб порталот Прайм Тајм и на официјалната Facebook страна Театар на хуманоста, овозможен од страна на GPTM Production. Овој хуманитарен настан под наслов Театар на хуманоста е организиран за брат и сестра без родители од млади, хумани луѓе со изработка на ПХВ проект Промоција на хумани вредности при Општинската организација на Црвен крст Центар. Благодарност до клуб Ресторан МКЦ, кои несебично помогнаа со отстапување на просторот. Следниве 40-тина минути сцената е на театарската група која ќе настапи со модерна верзија на култната драма Чорбаџи Теодовс. Поздрав до актерите со големо хумано срце и душа, кои прифатија да одвојат од своето време и несебично да помогнат. Пред да ја погледнеме театарската представа, на наша огромна чест и задоволство, вечерва е присутен господинот Мирослав Филевски, син на најеминентниот, најплодниот и најиграниот македонски драмски автор Васил Илевски. Господине Мирослав Илевски, ве покануваме за воведниот збор. Повелете. Обраќање до сите овде присутни хуманисти, до организаторите и до организацијата на Црвениот крст, најхуманата и најблагородната организација, и со посебна благодарност до младите изведувачи на делото Чорбаџи Теодос од Васил Илевски и до бендот кој исто така дава значаен придонес во оваа исклучително благородна програма. За восхит е ова што вие го правите со делото од Васил Илевски. Би сакал да ви кажам, тој во многу прилики нагласуваше дека во сето негово творештво мислел на иднината на младите кои ќе градат еден поубав свет, поправеден, похуман, подостоинствен. Творештвото Илевски го започна како гимназијалец, уште во гимназијата изведувал представи. А во 1920-та година, како гимназијалец, јавно го извел неговото прво дело по матурата, првата македонска комедија напишана во Македонија во времето на великосрпската окупација. Самиот го режирал и глумел заедно со неговите другари гимназијалци, како што и вие сега правите. Неговите дела се веќе нашироко обнародени. Ги изведуваат аматерски групи, ги изведуваат возрасни аматерски групи, пензионерски групи и, што е највпечатливо, често и на телевизијата беа прикажувани представи на ученички групи, токму како што и вие сега изведувате. Пардон. Делата на Илевски не се замрзната, статична слика за витрина. Тие се жива представа на полнокрвното пулсирање на животот на овој народ, создадена за временски неограничено траење. Доказ за незгасливото временско траење е и оваа ваша представа. Дозволете да потсетам. Доктор Нада Мумировска, која докторираше на творештвото на Илјовски, нагласи: „Величината на Илјовски е во тоа што тој со неговите аналитичко-професионални и творечки способности се одделува и ги надвишува неговите современици.“ После, благодарам. Кај него се збрале, се облагородиле и надвиснале сите особини на врвен творец, на ретко организирана и строга творечка личност, профил на творец со широки можности да открива, проникнува, длаби, составува, расчленува и пак да поврзува во еден сложен и тежок литературен жанр. И подвлекува: Илјовски е надарена и интелектуално богата личност. Сите театри во Македонија ги изведувале неговите дела „Бегалка“ и „Чорбаџи Теодос“. Илјовски е оној стожер околу кој се движи националната афирмација на македонскиот театар. Што се однесува до хуманистичкиот карактер на вашата изведба, Александар Алексиев, еден од најистакнатите историчари, теоретичари, театролози, пишува: „Основното творечко кредо на Илјовски е хуманизмот и алтруизмот.“ Илјовски пројавува неверојатно високо чувство кон облагородениот хумор. Вам секако ви е познато дека „Чорбаџи Теодос“ е првата македонска комедија. Ристо Стефановски, кој напиша повеќе томови за историскиот развој на македонската драма, на симпозиумот „Трибината. Живот и дело на Васил Илјовски“, одржан во Валандово во 1995 година, под покровителство на Министерството за култура, нагласи: „Без „Бегалка“ и „Чорбаџи Теодос“ тажна би била историјата на нашата драматургија и театар.“ Плејада актери, режисери, па и автори израснаа гледајќи ги тие претстави. Театрите останаа, генерациите растеа, а и театарското дело во нашата земја е на таква височина благодарение на „Бегалка“ и „Чорбаџи Теодос“. Потврда за ова е и статистиката за бројот на пиесите на Васил Илјовски, изведувани на сцените на сите театри во Македонија од ослободувањето до денес. Во тој преглед Стефановски изнесува рекордни бројки за изведбите низ театрите во земјата. Еден од најеминентните критичари, театролози, педантниот Иван Ивановски изнесе темелит приказ на изведувањата на делата во Бугарија, Албанија, Полска и Романија. Тој ги пренесува врвните критики со кои и надвор од Македонија делата на Илјовски биле високо вреднувани. Пренесува и дел од пишувањето на албанскиот театролог Шери Мита: „Бегалка“ ме фасцинира со својата опојност, со своите маестрално извајани ликови. Преку делата на Илјовски како да го почувствував чукањето на срцето на еден народ, на едно битие.“ Делото кое вие вечерва го изведувате, авторот го пишува во времето на жестоките прогонства од великосрпската власт. Го започнал во Алексинац, а го завршил во 1935 година во Скопје. На 27 април 1937 година „Чорбаџи Теодос“ под наслов „Нагазио човек“ беше премиерно изведено на сцената на престолничкиот театар. По ослободувањето, Чорбаџи Теодосија е првиот македонски драмски текст изведен од туку што формираниот Македонски народен театар. И тоа во сезоната 1945-1946 година. Во октомври 1946 година во Битолскиот театар се изведени дури 30 претстави со 7338 гледачи. Тоа е зачудувачки извонредна масовност за тоа време. Од 1945 до 1968, од вкупно 17 дела изведени во МНТ од македонски автори, Најголем број претстави и гледачи има токму оваа комисија, оваа комедија, и дури зачудувачки 195 претстави со 87.693 гледачи. Почитувани, подготвив поширок вовед кој содржи факти и податоци кои за прв пат ги откривам пред јавноста. Но знам дека младината нестрпливо ја очекува претставата, а се разбира и бендот, кој исто така ќе даде свој придонес во оваа исклучително значајна хуманитарна програма. Затоа во договор со организаторот ќе прикажам само дел од текстот на воведот. Бегалка, револуционерно дело. Познато е дека театарот е оружје посилно од пушките и топовите. Бегалка беше изненадување за власта. Великосрпските радикали набргу сфатија дека младиот професор Иловски со неговиот изворен македонски јазик, со роднокрајните песни, игри и изворните народни мудрости, кои беа непобитен доказ за посебноста на македонскиот народ, ефективно дејствува против великосрпската политика. Делото беше забрането, а Иловски беше жестоко прогонуван. Бегалка не ја забранија заради нејзините високи уметнички вредности, ја забранија заради отпорот кон великосрпската политика. Власта се исплаши. Ако на дијалектите им се даде простор, тие ќе прерастат во литературен јазик и тоа ќе биде основа за нова држава. Тој страв историјата го потврди. Од дијалектите Македонците го оформија литературниот јазик и создадоа своја држава. Во тоа време, време на злогласната шестојануарска диктатура, во тоа најопасно време, во тие политички услови, во времето на бројните државни и политички, пардон, бајонети, стационирани во Јужна Србија, во времето на апсења, времето на крвави убиства, дури и во Скупштината, во времето на државниот тероризам, Бегалка со својот отпор против посрбувањето несомнено беше револуционерно дело. Илјовски беше свесен дека ќе биде казнуван, бидејќи, како што претходно е веќе речено, уште во гимназијата беше повикуван и советуван да му биде верен на кралот и на државата. Тој беше првиот Македонец кој имаше смелост да му се спротивстави на кралот Александар. Пардон. Тоа беше време на опасната шестојануарска диктатура. Во тоа најопасно време Илјовски имаше храброст да му се спротивстави на кралот. Малку подоцна, откако шестојануарската диктатура омекна, Илјовски повторно и покрај прогонствата се појави во истиот тој театар, за да ја продолжи борбата за самостојноста на македонскиот народ. Со Чорбаџи Теодос, делото кое вие вечерва го изведувате. Треба да се знае, непобитен историски факт е дека сите други автори без исклучок се појавија после убиството на кралот Александар во Марсеј во 1934 година. Се појавија откако Илјовски веќе го проби патот на македонската кауза. Со масовноста на посетите на неговите дела, Илјовски фактички овој асимилаторски театар уште тогаш го преобрати во вистински македонски народен театар. Можеби ова ќе биде интересно за учениците, кога ќе го проучуваат делото, сакам да додадам уште нешто. Делата на Илјовски не се битови. Ни Бегалка, ни Чорбаџи Теодос, кој вие вечерва го изведувате, не се битови. Ни едно дело од Илјовски не е битово. Според МАНУ, највисоката научна институција, делата на Илјовски спаѓаат во најизбраната македонска класика. Погрешно ги учеа учениците и студентите дека делата на Илјовски од раниот период се битови дела. Според горе цитираниот еминентен теоретичар, театролог Слободан А. Јовановиќ, Илјовски несомнено бил најобразованиот автор на епохата. Тој беше и професор. Предаваше книжевност. Има некој прем? Предаваше литература и класификација. Илјовски преку печат јавно побара, цитирам: „Од моите дела да се симне лепенката битови.“ Таа пежоративна, омаловажувачка лепенка ми ја наметнаа оние од власта, од тогашниот агитпроп, Одделение за агитација и пропаганда, кои се обидуваа да ми диктираат руски, сталинистички модел на луѓе без никакви мани, некакви надлуѓе, пишуваше Илјовски. Таа лепенка ги збуни и ги обесхрабри младите писатели и со тоа нанесе ненадоместиви штети во развојот на драмската литература. Никако не е во ред и понатаму делата на Илјовски да се претставуваат како битови против волјата на авторот. Таа волја и според законот сме должни да ја почитуваме. Допуштете ми да изнесам уште некои податоци за авторот на Чорбаџи Теодос. Но јас овде би завршил, бидејќи младината овде сигурно ја очекува претставата, сигурно со нестрпливост го очекува бендот. Па, уште еднаш да заблагодарам за оваа покана, за можноста што ми ја дадовте барем нешто да кажам од поширокиот текст. Има многу да се пишува за Илјовски. Печатени се томови и томови. Печатени се многу огледи, многу страници. Би требало многу време да ви одземам сето тоа да ви го предочам. Но да се надеваме ќе имаме уште една прилика. Благодарам, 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 благодарам. Дозволете ми уште еднаш да ви се заблагодарам. А Васил Илјовски, ако беше жив, сите ќе бевме грнуши. Вклучително и бендот. Па, но... А сега јас ќе се повлечам и ќе уживам во претставата и во бендот, се разбира. Бендот вели, problem is solved. Епа, ајде да го решиме проблемот на овој прекрасен, убав начин. Може, може. Само да ве замолам да ги исклучите телефоните за време на претставата. Да ми пукнеш, мила мамо, да треснеш, леле, да треснеш. Да ми пукнеш, мила мамо, да треснеш, леле, да треснеш. Што ме роди, мила мамо, убава, убава. Што ме роди, мила мамо. Добро ми дојдовте. Јас сум Паца. Добро вечер, дами и господа. Многу ми е мило што сте дел од нашето дружење вечерва. Па се надевам ќе ве разубавиме вечерта. Најпрво да ви го представам нашето семејство. Чорбаџи Теодос, многу педантен човек, но и многу досаден. Е, само чисти ваму, но се. А па Кева, Кева нему му е жена. А Томче, убаво момче, син на мајка, строен, енерген. А Стојанка, неговата трета боба. А Евка, е, таа една досадна тетка што ја има. Тоа е што беше. Е, Спиро, исто ко јас, трч горе, трч доле, па више крај да се нема, немам каде се обратам, кажете ми, луѓе, каде? Е, ќе видите. Асо, а, тој Асо, тој мајтабџијата само некои финти да прави. Све само за пари да не. Кој заборави што ми? А, како можам да ги заборавам и веселата дружина? Опа, и как! Се разбудиле. Ако видат дека не сум исчистила, ќе ме отепат. Ајде да одам. Леле, ама ќе биде браво. Не се исклучува. Каде е таа назад, главата ќе ја искашам. И реков да го стави да се плука. Да ти се плукна во телефон. Како да видам сега колку е сат кога се испразнил, а не знам каде е помачот? Кој би смеел да го разбуди без три пати да го види сатот? Нацо! Нацо, доаѓа ваму! Да се одјавам од Фејсбук и доаѓам, чорбаџике! Ама како Фејсбук? Нацо, доаѓа ваму да го разбудиме овој стариот! Полека. Ајде, кажи што ти треба, пошто се брзам. Ама какво брзање додека не го разбудиме вампирот што хрчи таму нигде не те. Па, погледнете у телефонот. Ќе знаете колку е сат. Ама каков црн телефон, не ми го спомнувај, зашто ти си крива. Што збориш, бе? Како што, како што? Па нели ти реков да го ставиш да се полни дека е празен? А ти цела ноќ од Фејсбук не си станала. Јас? Зашто јас? Не, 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 не. Ја мечка со сламка не чепкам. Ако сакате, разбудете си го вие и јас. Јас да го разбудам. Јас? Како јас? А Спиро, па? Спиро е по тие работи, а? Да идам да го викнам, а? Спиро! Ело, бре, Спиро! Е, браво! Таа си отиде. И сега јас што ќе правам јас? Ај, кажи што треба да направам, па идам до хладилницот, ќе напишам. Спиро, не викај, попови да ти викаат над главата. Заборави ја хладилницата и оди да го разбудиш чорбаџијата. Добро е, добро е, ќе го разбудам. После нема цел ден тука да останам. Имам работа. Ама немај гајле, Спиро, ти само разбуди го и после слободен си. И не викај многу да не. И ќе заборавам. А колку е сат, бе, да не го будиме пред време? Ах, Спиро, црни Спиро, па зарем ти не виде на твојот сака грди пазарски сат каде покажува стрелката? Не, чорбаџи, не види. Застана, го боли. Како бе застанал? Како ти не си застанал? Брзо да најдеш сат да видиме колку е. Идам на телефонот да видам. Ајде, оди, оди, врати се побрзо. Што ќе правиме ако задоцнам? Ме, со Добра си. Момче, мајка, не е време сега за смеење. Да видиме дали е време татко ти да го разбудиме. Немој да ми го спомнаш. Кој ќе ми кажал јас ако ја да се замоли? Ма, Томче, ќе среди мајка се, дај те молам, кажи колку е сат, ма ќе не скрши сите, бе. Жено, ти не разбираш, ја ти кажам. За него не сакам ни збор да слушам, не слушај ме што ти кажам. Сфаќаш? Ако ми каже уште еднаш нешто за мојот, овде ќе го заколам вака као прасе, а сат, бе, нема идеја, не ти кажам колку е. Леле, луѓе, што направивме? Што ќе правам сега? Што на сите би се расипали, би се станале сатот, одам в комши да видам. Чорбаџике! О, чорбаџике! Абе, кај чорбаџика? Не знам. Што си се скисел, уморе, толку? Да не убиваш некој, а? Ау, брат, денес сум решил да убијам и ќе го убијам. Кога, бе, Томче? Кога ќе го убиеш? Знаеш таму, е тоа старото тртало што хрчи по цели ноќи, ќе го убијам. Не му е кровот вака, брат. Како? Како можеш него да? Па татко ти е, бе, Томче, да кажал дека го право, да кажал дека е циганка, циганка е, бе, брат. Да. Циганка, може ти главата ќе скинам, брат. Не може да стоја циганка. Не скокај одма полека. Ја ќе ти кажам како да правиш со мата шо. Кога сум ја научиш, така? Така како него, брат, не можеш на трезво муабет да правиш. Треба да се начукаш, ама камен, брат, катаклизма, земја воздух. Е, па. Идам сега вон, пошто пиеш, јас сакам. Е, така. Така. Скопско крчма. Абе, се под. Не. Најболе. Ајде, хвала, ајде. Еј, Томче! Така. Тече ли Вардар нагоре? Тече. Лета ли магарето? Лета. Сосед товар? Сосед товар. Вија немам друго. Ама кеф ме да го видам пијано. Што ме таква работа? Идам. Нема чај. Каде одиш, Спиро? Враќај се ваму да го разбудиме овој чорбаџија. Идам да видам дали ќе ни слала со ќе се. Ај, ај, оди, оди, врати се. Леле, што ќе правиме? Леле, што направи, Спиридоне? Ајде, кажувај, збори, утма! Сме задоцниле. Леле, леле, како што сме задоцниле? Доста му е погрешка, чекам. Не е најлошо, рече ќе го причека. Е, ќе го причека, добро. Причека. Арно што ќе го причека, ама ние па треба да го разбудиме. Е, треба. Е, треба. Ајде, Спиро, ти си по таа работа. Оди да го разбудиш. Добро, бе, добро. Не чека страв, не, не, не. Ајде, ќе го разбудам. Ајде. Е, абе, не можам, бе, бебе. Ќе ме фати, ќе ме уде, па. Не, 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 не. Чекајте, чекајте. Шш, ќутете, се буди. Имам нешто да работам, ќе се видиме. Чорбаџи, ќе одам и јас. Кај? Леле, браво, ме остави сама, леле, што ќе правам сега? Што е, бе? Никој жив нема у куќа. Параскево! Параскево, бе! Тука сум, Теодос, тука сум. Значи, на се сториш. Ај, шо ми е чудно, многу малце, бе, никој тука нема. Зашо ме разбуди? Абе, телефонот се испразни. А? Аха. Телефонот се испразни, ла. Арсен? Арсен, Арсен, кини са. Кини са? Кини са. Бега ми од пред очи ти. Ама јас ништо не знам, тоа Спиро. Кој? Спиро. Спиро. Да. Спиро! Спиро, бе! Ево, бе. Кажи, чорбаџи, што заповедаш? Како море што заповедам? Од кога не си се избега? Слава Боже. А, од кога не си се малце опрчил, бе? Леле, леле. Кога не си изгасил, а? Од кога? Одамна. Одамна. Ама, чорбаџи. Ќути, бе! Ко да те паѓале со ракија. Ќути. Малце. Малце. Те, бе, како така, бе? А ти, чорбаџи, не одиш со Арсен до кладилница? Молчи, бе, ти, бе. Зар смееш да ме прашаш дали ќе одам со Арсен у кладилница? Ти си кажал дека Арсен кинисал? Не, чорбаџи, ама рече ќе те причека. А? Ќе те причека. Он мене да ме причека? Да. Како бе он мене да ме причека, бе? Да. Како да? Ќе те причека. Е, бегај. Анастасија, дај ми тоа риштата, а ти спреми го палтецот. Одма, Теодос, одма. Чорбаџи, сати беше ми ги дај. Сега. Ќути, бе, ќути. Дај тоа ципелки, дај, не. Дај ти палто, ајде, да се облечам, не сум Спиро. А, еве, види, чорбаџи, сум си ги исчистила. Како? Користите со опашката. Ајде, бегај тука. Бегај, е. Е, бе, тате, шо тае, бе? Бегај, бе, пари за тоа ќе ме замараш. За тоа, бе, па за шо? Знаеш ја за шо? Бегај, бегај. За неа не сакам ни збор. Е, господи. Не. Гледај, нит лажам, нит крадам. Јас сакам живееш. Што сакаш, бе? Не. Си ја видел ли каква е? Да. Пониска класа е од нас. Не е бањата. Црно под нокти. Малку. Ама, синко, закриловена е, онадена, скапана. Не ја бива. Е, синко, синко. Земи бе ти два намести, ајде. Моја странка не ја бивам. Се видам, имам таков огледало. Е. Моја странка. Нема чаро да ја отворам да се научам. Нацо, отиде ли она? Не, бе, нема уште таму. Абе, те го си ги чистил овие? Иди бе, зачисти ги, ајде, бе. Сега, чорбаџи. Што правиш, бе? Ајде. Еве, чорбаџи, види, све така, во стварно, оригинал. Оригинал, ајде, облечи го. Облечи ги, бе. Сюртук. Абе, нозеве слабо ми е, ја, чорбаџи. Ќути, бе. Ќути. Абе, трепки не ќе ми паднат? Ќути, бе. Ќути. Е. Ќути, бе. Идеш сега до банка. До банка, добро. До банка ќе идеш. Ќе извадиш пари. Па, колку? Многу пари. Многу, добро. Ама не кажувај дека ме знаеш. Зашто? А, бе. Ти си Спиро, јас сум чорбаџи. Е, добро. Ни дели. Ајде, бегај. Ајде. Е, чекај, јас идам. Теодос, чекај! А, не. Е, за нејзе не сакам ни збор да чујам. Ти кажаш ли? Теодос, девојката е фина, убава е, се сака. Е, се сакаме, ај ти кога се земовме. Е. Петро, таблото со Томче ќе биде ли? Три дена на чат не ми пишал. А Киркина, знаеш што? Треба да поцнеш. А он ќе ти врати. Па ќе се зближите некако. Дај Боже, дај да не ми се секираш, јас све ќе ти средам. Томче, леле, Томче, леле, Томче. Што прави, бе? Томче, Томче, со тетка ми шетаме малку, на, бе, на. Да, доста, доста. Кажи ми ти, работа ќе биде со мала лично убава странка на тетка и метката? Ништо не. Ништо. Како ништо не биднало, Томче? Како ништо не биднало? Абе, толку вака да ме сакаше, ќе се потрудеше! Не, бе, така, сам. Како? Знаеш дека те сакам. Е, више ништо не ти верувам. Знаеш вчера кој беше кај мене? Вчера синоќа кај мене дојдоа Полат, Мемади, и знаеш зошто дојдоа? За збор. Знаеш какви се тие? Ги убиваш, ги пукаш и оживуваат. И нема крај. Нема, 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 кажи више. Ќе се умрам, ја ќе се умрам. Нема, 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 нема. Томче, кажам, него веќе да биде работа, зашто не е само тоа проблемот. Татко ми цело време мани ми наоѓа. Знаеш што збори? Сакам да знаеш што збори за мене. Вика, ја циганка сум била. Името дека селско ми било. Татко ми доста ме. Чути, ма. Татко ми ѓубраџија бил. Не, татко ми ѓубраџија, и да е ѓубраџија, ме чесен работник. Доста, ма. Ќути, бе! Ама, нема, нема, жити се. Ајде, знаеш дека те сакам, ти сонце, знаеш. Абе, доста, бе, не сакам, не сакам. Па го сакам. Го сакам. Па ајде. Ти знаеш ли што треба да направиш денес? Не знаеш, а? Идеш да земеш благослов. Абе. Нема да без благослов. Идеш да земеш благослов и да биде работа со странка, иначе Да прече. Ај баш да видам, баш. Случај ќе ми пишеш на чет, бе, доста е, чет, ај, бе, чет. Чет. На млади години ме стигна мене живот. Моја Стојанка друг да ја земе, загрева. Да се овесам, или да се начам. Или да се овесам. Добро, ајде си се начувам таа форма, да. Абе, Томче, бе, Томче. И ти си имаш мака со неа. А и ја. Му се задолжив на чорбаџијата едно 300.000. Таман сеа фати спортска тикет, некои комбинации, ова, она. Не може да се порадува. Сака да ми ги земе. Кај сеа му дужа ми, уште го чекам. Вајде ќе дојде. Ајде се одморам ја под оваа сенка овдека. Сонцево му. Хајде, Антонито, туку ти што па се личка. Хајде, мрдај, кај те роди вако пијалица. Хајде, мрдај пред мене. Мрдај. Хи, како пијалица. Здраво, не било тешко. А што ми се помоча малце на рако, новата кошула од Цибијани што ми беше. Не ми било тешко, абе, не сум урјазала куче, на ти го на тебе. Ти куче да ти е син ти е. При, па знам дека ми е син, бе. Па најквалитетно дете у кариера ми е тоа, бе. Доста. Знам дека го сакаш оти ти е последно. Да, бе, дека ми е последно. Абе, ти ќе ме слушаш мене, ние кум да најдеме. Да седнеме онаму кај онаа сенкана, И кој прв ќе помине од тука, ќе биде кум. Кум бе, кум. И, а и нека ти биде така и дај Боже да биде некој богат кум. А некој најпростен, сиромаштен сипцајц. Па мора бе да биде добар кум бе, Анди квалитете, мора да биде добар кум. Ајде, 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 мрдни, ајде. Ајде, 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 ќе чекам. Ајде, ајде, синко. Од своја уста во Божји уши. Така е тоа денес. Тие имаат пари зашо дупло им плаќаат. Ај, па сеа чорбаџијата наму да налета кај циганите, па да види он како е цигански кум да се биде. Оф, море мајко, дај ќе почекам ја тука, се скријам да не налета некој случајно. А ово ли цигански кум? Еј, пријателе! Еј, пријателе, ни се знаемо, ни се познавамо, пријатно ни спознавамо. Абе, така се вика, бе. Иначе, што си наказал во? Бобе, што сум се наказал? Дојдов од Студено Варо да продавам влечке. Не, ја не знам ништо толку за јаш. Зашо се бесиш да биде? Абе, нема бесење, дојде. Ајде, бе, дојде, седи тука. Седи тука, ајде. Какво бесење? Седи до мене. А, не, ја ќе стојам, ти седи си. Иначе, срамота е, бе, што си се начука волку? Добре, срамота, немам паре за леб, дедо ти ми кажува, срамота била да се начука. Ти сме малце. Гледај, ја ги давам од мојот дуќан све на береси. Нема шанса. Кад имам пари, ќе седнам и ќе си пијам. Кад немам, не зимам назад. Нема шанса. Е, па, ајде на рати, може? Ајде на рати, те. Штом си запнаја, ајде. Ајде на рати. Е, ќе да извадам тефтерот. Пиши. Ем калцето. Да туриме. Ајде. Пиши. Малку сол. Малку сол. Малку шеќер. Шеќер. Се, бе. И малку лебец. Лебец. Лебец со Ц или со З? Не сум писмен, јас со четврто сум. Добро. Еве ливчето. Тоа ти џипче. Тоа дека искачи ми га цига. Ајде, ајде, сега стани, иди си веќе. Иди од дуќанот побрзо дека не затвориле. Колку си испил веќе? Малку, а? Се видиме, ајде. О, брат Арсо, чекаш, а, чекаш. Да, чекам. Сега ќе дај чорбаџија. Кај? Што сега кај? Кај? Идам да прошетам. Абе, какво прошетување, се е тука, јас кршам. Како што е? Гладен сум. Абе, слушај сега, ќе идеш гиро да ми купиш, до продавничка. Да, бе, не ме замари, си имам работа, сте ме. Абе, седи, бе, какво идење, гиро да ми купиш? Гладен сум, жена ми ништо не ми спремила. Најди си боли жена, бе? Еј, иди, ајде да те кажам на чорбаџијата, зашто после знаеш ти што те чека. Добро, бе, добро, ќе идам. Ајде. Ајде. Ама ти да се разбереш после со чорбаџијата. Уживај, сега он ќе дојде, ќе се разберам. Ајде. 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 О, еј, е него чорбаџијата. Чекај да се скријам ја, па да налетам. Е, па нема никој. И кај е тој Спиро? А тој Арсен па кај ќе мисли? Ај, ќе го фатам ја тој Арсен, ќе го фрлам, онамо, ќе го исечам преку прозор, ќе го фрлам. Еј, чорбаџи! А, јасно. Тука си, а? Кај беше? Оценка да се одмора. Оценка да се одмори. Што прави? Се одмара. Оценка. Да. Оценка, е? Е, куче едно. Кај е Спиро? А, отиде по гиро. По гиро? Ќе дојде за 15-20 минути, не ме фаќа за збор, немам сат. Еј, абе, како мои луѓе праќаш по да ти одат таму да ти пазарат, бе? Мајмуне. Добро, бе, одма ќе дојде, сега што се нервираш. Еј, ајде, хвате ли тоа него со борцот, што правиме? А, ќе идеме сега да подигнеме од хладилница, знаеш, Идеме. парите, мора да ги подигнеме. Кога? Сега одма, ама ти иди пред мене, ја пози тебе, а ти си газда, бе. Е, јас сум газда, ти си јас сум ајде, ајде. Газда. Газда. Е, кој газда? Привет. Е. О, куме! Абе, ти реков. Ти реков. Ти ми куме. Е, кој кум, бе? Па наш, бе, како Па кој? наш кум, тоа е, ваш кум. Анди, бе? Бе, бе. Е, не. Анди, Абе, куме, никој така мора ти да бидеш кум. Каков е, ајде до цигански, знаеш? А, добре, добре. Мора ти да бидеш кум, готово. Мора ти да бидеш. Готово. Абе, не може, не. Абе, како не може? Како кум ја, не сум кум ја, не. Кажи, кажи, бе, тргни, ајде. Е, ајде, бегајте, вамо, вамо, бегајте. Ма, мора ти да бидеш кум. Каков е, ајде до цигански, Абе, мора да бидеш кум. Туј, туј. Не, не. Кажува име за детето и да идеме у кафана. Слушај, таков е адатот? Адетот е адатот. Абе, ја ќе ти давам пари, па ти иди таму прави тоа, таму, како се вика? Не, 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 не. А, не може така, мора ти да бидеш кум. Абе, јас знаеш ли кој сум, бе? Знам кој си. Абе, па ти си бе тој. Кој? Па тој. Кажи, дава. Кој? Кој дава, мори, да те дава. Дава. Дава, не, не, не. И овој не мори да знаеш. Ти мора ти да бидеш кум, тишки ќе ти ќе па да даш, чина ти нема да ти биде. Како ли, како? Ќе му влосаш. Ај, нема, не. Сегин, Мица ќе ти стане, да знаеш, и така. Ти мори. Што те гледам чудна. Чекам, чекам. Зораџе, дојде, дојде. Да ти кажам нешто пријателски. Може? Прво, ти не бидеш ни кум. Кум. Да. Кум. Ама ако не им бидеш кум, ќе се разочара, знаеш, циганчиња, пироманчиња. Ќе да шкорче куќата, бум! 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 Што бе куќата? Куќата, шкорче, Како бе бензин, куќата, бум! Куќата, бум. Све. Не може, не. Абе, остај ти куќата, ќе изградиш нова, ти пари имаш. Ама дуќана да го запала? А, не. Шкорче, на, бум! А, не. Што бе, не? Немој дуќана. Е, озо, лесно. Немој. Според мене, ако не кум, бум! Немој, дуќанот, немој, дуќанот. Куќата не. Бум, ако не кум, бум. Според мене, иди ти кум, биди. А само куќата, бум, дуќанот не. Не, ај, дуќанот, не заради. Немој те, бре. Ај, ај. Можеш. Ај, ај, можеш. Ајде, куме, шо бидна? Шо бидна, бе? Се реши. Кажи ти, бре. Се реши. Готово. Ќе виде. Леле, ќе виде. Хајде, сега, куме. Дуќанот, бум, не. Не, ако си Сега морам, ако детето да го земеш, да. Ајде, ајде, да го даруваш, да го даруваш. Да падне милионче. Како милионче, мори? Те мори, па ти одма да пари, дај ми го дете пари. Е, одма. О, о, о. Еј, си измоча! Држи, мори! О, не, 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 не. Шо му Не, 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 мири се, тоа само дете тоа. Му се помоча на кумот му, не, не. Па ја не сум го правила, ти си го правил, не сум го правила ја. Па јас сум мочка да не го правим, го правим. Ајде, ајде, пак ја ќе си прекида, ајде. Цигани! Ама те! Абе, он ќе се врати. Се врати. А, отиде нешто работа, има, ќе се врати. Слушајте, идете вие, идете музика. Трубачи малку. Таман он кога ќе се врати. Да. Се врати. Па кога ќе се слушне цигански оркестар, па чај, раки, чај, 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 раки, чај. Може? Ајде, ајде, ајде. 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 Те мори, те мори, те. Ја, ја. Оф, леле. О, а. Карцо? Се, бе, не ме плаши, бе, плаши. Шо прави, добро ли? Така, така, а? Проблем некој да не? Па имам. Шо проблем? Работава за Стојанка, моја ќе биде. Стојанка? Со Томчето? Томчето, тој е. А, на чорбаџијата? А, па не знам тоа, мислам дека ќе те кошта малку. Е. Па за тие пари ќе биде. Ќе биде. Ќе свршиме работа, да. Мора да биде. А ако не биде, не биде, чекај. Оди ти сега, прати ја Стојанка. Да, пратам Стојанка. Да, прати ја да видам како ќе изреагира чорбаџијата. Сега кај да е, ќе дојде. Значи да пратам Стојанка. Да. Ајде, пратам. Прати ја. Тетка му пратам, не пратам. Е, мајката, бе, што ми правиш вака, бе? Што ме зафркаваш вака? Не бев ја, бе. Кој? Не знам. Кај? Отиде негде. А. Е, вака не би. Ајде, вака ме намести, ја сирот ме намести, шо? Не, ја. Кој? Он, отиде по семе. Слушај, бате ли тоа него со борчот, бе, шо правиме, бе, човек, па, бе, бре. Добро, веќе се договориме, па и ти има време. Какво договарање, нема шо договарање, дај ми ги парите, ајде. Еве, ајде. Ама? Добар ден. О! Добар ден, чорбаџи. А? Ај, продолжи таму кај што си тргнал. О, ајде. Добар ден, Стојанке, како си? Добра ли си? Добра сум, чичко Арсен, добра сум. А? А да не сакате нешто да ви донесам? А? А, не, не, ни гладен, ништо, ни ми се пие нешто, ништо. Ми се пие, ми се плаче. Идеш до дуќанот доле, таму кај кривинката. Знаеш што е, дуќан? Дуќан, да, да, знам, таму попусти имаш. Па да, едно 30, 40, 50, 65 попусти имам таму. Ќе земеш две пиво и ќе ни донесеш со чорбаџијата. Ај. Срче? Срче, срче. И ќе донесеш кусурот, ама ако има нешто ситно, купи си лижавче. Ајде. Зашо бе така беше луѓе? Аман. Бе, баш си убаво? Не. Не, а? Бе, најубаво ни е мал. Абе, за твој Томче срце. Е, нема меше Томче. Добро. Чорбаџи, повели, ајде, напи се пиво. Не, бе, не ми се пие. Ја не пијам ја пиво. Ама ова чисто е. Остави, остави, не ми се пие мене пиво. Зошто вика така, чичко Арсен, зошто имам црно под ноктите? А? Прво со вениш. Не, па тетка ми нема пари за вениш. А има ми кусур. Кусур има? Има кусур, бе, 50, 60, 70, 80 денари. Пак ме трада. Ајде, иди. Ајде. Средам ја работа, ајде. Чао. Ајде. Ми се пие, ми се плаче, дај. Ајде. Ајде, нека. Sus, Mager! Каде кумот? Ајде ту. А, се отиде. Наташо, каде е кумот? Се отиде, бај, треба да иде. Наташо? Дома се отиде. Како бе дома си отишол, дома ќе му. Дома се отиде. А бе дома ќе му идеме. А, не бил дома, се бања. Да. Бро, ја ќе се бањам со него, ќе идам, ќе го причекам. И со него ли мори, тој ли ти е швале? Швале, ќе утепувам дома. Нема, дома се отиде, не знам ја кај. Дома ќе му одиме, дома ќе му одиме. Ево, ево. Абе, кај си? Не бев дома, се бањав. А. Си личен, море. Ама па не си се завличил, а? А, ќути бе. Абе, добро. Ќути сега. Абе, добро, па ти ми ваков те сакам. Шо бе, вие, шо тука? Абе, па, дојдовме да играме. Дојдовме, малку, малку, бе. Ја бе, не бе, пипка бе. Абе, кажи им да не бе, пипка. Е, е, пипка га, пипка га. Не, не, не. Не, не, не. Не, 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 пипка, оде, не. Стој, пипка, не. Стој. Не, не. Вие бе, кој да не сте виделе бел човек? Немој бе. Кажи им бе. Е, немој бе. Паѓа не го паѓа. Абе, не бе, стој бе. Добро бе, добро. Добро, не го паѓа више. Абе, куме. Абе, ајде да седнеме една минута, бе. Една, до една и пол, две. 3 минути, 3 минути. А? Хајде, какви кивасти. Една минута. Ајде. Не, една, две. Чек, чек. Две, две, две. Чуди, куме. Две. Доста, бре. Дојде малку, дојде малку. Дојде, дојде сега. Абе, буди, кога маци, бе, пачи. 5 минути, може? Преговарај се една и пол. Е, една и пол на кај 5. Абе, добро. А може? Абе, за малце. Ајде, ма, ма. Иши си, кога се на иши. Ајде. А? Ајде. Куме. Да ти кажам, ти нема да зажалиш. Жена ми кујар праела, ќе пиеме Дом Перигнон. Да, бе, куме, бе. Ајде, нека зачистат малку поубаво. Ајде, бе. Чисти, бе. А, чек, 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 чек. Е, времено? Да не се држи. Куме, сѐ ми се погоди вака време. Е, добро. Ајде. А ја седнам со кумот. Опа. Добре. Ја седнам, опа. Убаво, а? Абе, ти кога се бајаш? Абе, пред една година само. Ама што да ти кажам, нема вода, не до мене. Те до мене. Не. Добро. Ајде, нешто сега пиеме? Не, бе. Не, бе. Жено. Не пијам ја. Донеси, да, донеси Дом Перигнон. Циганско. А? Абе, не е циганско, бе. Повели, синко. Е, шверцана роба. Е. Домашно, бе, јас сум го правела. Ајде, куме, ајде. Е, куме, ајде, куме. Ајде, куме, ајде, кум, кум, кум. Шо ни се погоди? Куме, шо ни се погоди, куме? О, куме, бе. О, јагичко, бе. А? Јагичко. Е, кисел. Куме, па кој кум, бе, ја, ајде, куме. Па не разбирам. Ајде, куме. Не, па да пробам. Ајде, пробам. Ај, о. Абе, добро, ајде, браво, знаеш. Шапи се, добре, ајде. Ајде, ајде. Ајде, то, мора. Гледај таму. Оп! Ај, па гледај. О! Е, готово. Отиде. Куме, ти оди математика, е. Браво, браво. Браво. Е, куме. Чисто, а? Ама добар си на кондиција. Браво. Добро е. Добро е, добро е. Пи, пи, ајде. Ајде. Тоа, тоа. Добро е. Добро е, куме. Е, куме. Абе, не, он кум. Кој кум? Он кум, не, ти кум. Јас кум. Ти кум. Абе. Абе, свири нека песна, нека пеат, ајде. Ајде, една песна да пее, ајде. Ајде. Што е ова циганчишта, баба, тука? Ај, жена. Виж. Кој има жена? Бе, што си направил тебе, пијаница, бе? Кој пијаница, бе? Што си направил, бе? Пијаница е за мене. Ти си пијаница. Кој е пијаница? Он. Ти си пијаница. Ти си, он. Он. Леле, леле, леле. Ти кај спиеш кај нас вечер, ја, ја. Људи, еј, ова, фати ова. Ова, да. Стари! Кај е тој стари, а? Стари! Стари! Јој, се погоди, не, не. Стари! Стари! Чекај, бе, чекај, бе, куме, чекај. Иди, куме. Иди, што е, бе? Стари! Опасен овој кум, е, син му, бе. Мој син, и он пијан, ја. Е, е. Абе, исти се да ти кажам право. Исти кариера. Исти кариера. Абе, а? Абе, не се кире. Слушај, чекај, дај. Е, тактика. Ево. Ја имам решение на све ова. Кое бе решение? Решение? Ама да делиме 50-50 од тикет. А, не. Не може. Е, па тогаш ќе си биде цигански кум, цело Скопје ги сме. И ја имам решение. Што решение? Имам едно решение. Ајде. Тикетот може, ајде. Ќе го делиме, ама 90-10. Ќе се договориме тоа за после, чим реши да го делиме. Кажи сега ти, вака, сакаш ли све на Томче ли? Не, не, после не се договориме, сега ќе се договориме. 90-10. 50-50. Ајде, ќе ти пуштам, ти си мој човек. 70-30. Абе, 50-50, беге таму. Ајде, 60-40. 50-50. Кој е 50-50? Е, а, 50-50, има и сведоци. Браво. Е, браво. Види што си убави двајца, бе. Коментирите. Ги сакаш ти циганиве? Ги сакам. Ги сакам. Ги сакам. Ја не ги сакам. Ја сакаш Стојанка? Ја сакам. Ја сакам, ја сакам. Ја не ја сакам. Сакаш да земеш Стојанка? Се. И јас сакам да ја земе. Ја сакам, сакаш. И он веќе. Е, па ајде и на нив кум да им бидеш, па земи ја Стојанка. Ќе биде, ќе биде. Ќе биде. Ќе биде, ќе бидеш кум. Ќе биде. Ќе биде, ќе биде. Е, браво, браво. Куме, ја ти честитам, е. Ајде, куме. Куме, куме. Куме, куме. Куме, куме. Браво. Кај ги? Како јас кај ги донесе? Дома. Така испадна. Тате! Е, вие кај, вие кај. Ва. Баци рака. А? Ние ќе се зираме чорбаџи. Ајде, да ми бациш рака. Баци рака. Ама, чекај, те пија, ајде. Ајде, ќе да ми се кердосете, па да имате хепи лајф, ќе биде. Ајде. Ау, мајка. Ајде, ти баци рака, мајко, татко. Ајде. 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 Ајде, Саваш, ајде. Баци, баци. Мајка ти. Ќе плати се пари. Е, Шурија. Чека, пијан, ме начука. Без пари останав. Борчот ми го зеде Арсен. Шо направив ја, шо направив, со цигани се родив. Шо се смееш, бе? Шо се смееш? Спиро ми се смее, мајката. Чорбаџи, бидејќи ги бркуве позагреото и од мој мети се. Е, знам, знам. И тоа дојде. И тоа дојде. Ајде, брат, брат. Ајде, една песна удрете тука, зашто веќе не било вака. Ајде. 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 Ајде.